Фудбалски превар Оризијада учествува во проектот Македонија без отпад. Младинската организација Авангарда од Средното општинско училиште Гоше Викентијев со работа стартуваше од 2005 година и од година во година се зголемуваат активностите што ги организираат учениците. Тие ја покажуваат и својата хуманост преку организирање хуманитарни акции и надпревари. Оваа година стартувавме со еднодневна прошетка до Гоцева шума. Нашата следна активност беше учество во Оризијадата, представувајќи го нашето училиште. Подоцна бевме вклучени во акцијата Македонија без отпад и слично. Наша следна активност ни е предвиден фудбалскиот надпревар, кој што ќе биде одржан на почетокот на месец ноември. Сите приходи кои што ќе бидат соберени во соработка со Општинскиот Црвен Крст во Кочани ќе бидат дадени на соодветно место, односно ќе бидат наменети за хуманитарни цели. По повод ноќта на вештерките што се одбележува на 31 октомври, учениците организираат забава во 21 часот. Сите присутни задолжително е да носат маски, ќе има караоке, избор за најстрашна маска и ќе следуваат награди за избраните. Влезот ќе биде отворен за сите и ги покануваме сите кои што сакаат да присуствуваат на оваа забава. Учениците од Авангарда соработуваат со локалната самоуправа, мировниот корпус, Здружението Павел Шатев, како и со сите институции и училишта кои им се потребни за соработка.